Здраво, дечки. Купивме Роксок. Тоа. Не знам, Софија, кај гледаш куче? Там го заради тебе. Другарче! Другарче! Ја многу сакам кучиња. Рокси ги заборавивме за тој сокот што се викаше мултивитамин. Ова е мултивитамин. И заедно ќе го пробаме. Ова е мултивитамин. Да. Што многу убаво. Да. А чекај, мислам дека Значи, како што гледате по насловот, пробуваме Роксок. А имаше со две јагоди таму. Не. Да, ние више пробавме, ама ајде. На Софија тетка и Да. Да. Нема. Не иде да пари, се треба заедно да пиеме. What the fuck? Сега пробавме со мултивитамин. Ја не сум го пробала и Марко не го пробал. Никогаш не сум го пробал. А дали е тој првиот со Првиот што излезе? Така мислам. Првиот? И сега ќе го пробаме на мојот, така? Да, ќе седнеме на клупа и ќе пробаме. Да, кај паркот. Ние живееме у населба. И нешто да ми стопира и Уф. Ајде тука. Еве го сокот. Колку добро изгледа. Да го земам. Би требало да го гледате. Па и ја мислам дека треба да го гледат. Малку сонцево пречи, ама Не дека пречи, туку превише пречи. Горе е небото, Роксок иде кај мене. Да го пробам прво. Ова изгледа како од помаранџа и свежина. Ова е како обичен сок. Ај сега. Ова е како обичен сок. Ара купа. Исто го обичен, но малце со јагода. Да. Не со јагода, со јаболко. Значи јаболко има, портокал. Да ви кажам право, добар е сокот, одличен е, но само му додале јаболко и не е баш толку. Ананас има. Да, и не е исто обичен е така. Да, ама првиот е што излезе, да, тоа и стар многу. Да. Превише е стар. Да. Кажам право, сега 7 од 10. 7 од 10. За мене оваа оцена ќе му дадам. Која оцена за? Ајде, ќе му дадам 9 од 10. Пошто е добар. Убав е. Да, ама А Декстер како гледа ова, поздрав за него. Да. Ја не знам. 8 од 10 му давам. Добро. Ја буквално не знам. Оние ги кршат клупи, не? Кршат клупи, нема да седнеме. Ама што ова, бе? Значи е предобар овој. Овој сок е многу добар. Гледам ја дека секој ден ќе купувам Рок сокови. Само мене уште ми фали, има едно интервју што се вика Престон Плејс, го гледав од кога бев, има 6 години човек. Има мајци, многу му ги сакам, но ги немам. Ама Ти им кажа сега кај живееме. Да? Ти им кажа сега кај живееме. Добро, да. Ау. Во Македонија. Добро. На цела локација. Живееме во населба, само и тоа да кажам. Да кажам каде? Која населба? Не, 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 кажувај. Може некој има хакер тука. Да, немој да си кажам. Нема да кажам, бе. Тога погаѓајте во коментари. Кој погоди? Срце и плюс и јас ќе му одговарам на тоа. Така да готово. Се гледаме. Чао. Чао.